Сада сама почна да се надбинува себе си во некреативноста, неефикасноста и неажурноста, што баш денес во сабота се сети да одржи итен и неодложен прес за да коментира настани и интерпретира изјави од пред 10 дена. Додека цела битова се радува на убавото есенско време и на осветувањето на храмот посветен на светите битовски маченици на Кркадаш, опозицијата продолжува со непотребно малтретирање и на новинарите и на целата јавност, лицемерно застанувајќи во обрана на слободата на јавното мислење. Што се несува до денешната старонова тема на вашата серија сапунски пресконференции, почитување од сада сама, веќе стотина пати ви кажавме, ама ете, пак ќе ви повториме. За разлика од вашите челници, кои што ги брка инвеститорите од Македонија, поради собствените апетити за лична корист, ВМРО ДПМНЕ прави се што е можно во рамките на законите и надлежностите да ги убеди странските инвеститори да отворат нови работни места. А вам тоа ви пречи. И уште нешто. Во желбата да манифестира единство, СДСМ денес всушност ја покажа својата немоќ. Нивниот старонов локален лидер при 8 представници во општината и двојно повеќе членови на новото локално раководство застана сам без своите, поддржан само од старите приврзоци од мали партии, за кои било какво појавување на говорницата на СДСМ сепак значат 5 минути слава.